Познато ли ти е тоа чувство кога во одредена ситуација не сакаш ништо да промениш, а сепак ако не промениш ништо, знаеш дека ќе се каеш до крајот на животот? Се сеќавам на моментот кога се соочив со тоа чувство. Знаев дека морам да преземам одреден чекор, но се плашев дека ако го сторам тоа, ќе застранам од патот по кој одам и ќе залутам во некоја непозната насока. Ќе морам да се менувам, да ја ризикувам животната состојба во која моментално се наоѓам. Но се двоумев сѐ додека гласот на незадоволството во мене стана многу посилен од гласот на стравот од промените. Ми стана јасно, сега или никогаш. А тоа никогаш немаше да можам да го прежалам. Затоа почнав. Не знам како, но еве веќе некое време одам по тој нов пат. На секој агол застанувам да видам или научам нешто ново и потоа продолжувам напред. Среќна сум. Од лично искуство ви велам дека чувството на страв трае сѐ додека не се одлучите. Кога одлучив, веќе не се свртив назад. Во најчитаната книга на светот стои запишано: „Еве, правам сѐ ново, бидејќи старото помина.“ Бог, оној кој ги кажал овие зборови, навива за тебе.